Се одржа 50-тата седница на Советот на општина Тетово. Една од точките на која дискутираа советниците беше предлог одлуката за доделување финансиски средства на ЈКП Тетово, потребни за новата претоварна станица во Требош. Според одлуката на Советот, на јавното комунално претпријатие ќе му бидат доделени 7,5 милиони денари. Е донесена одлука за измена и дополна на уредба за регулација на градежно земјиште на Тетово, каде се направени неколку измени и дополна за изградба на неколку улици низ општина Тетово. Исто така е донесен и одлука за доделување на средства на корист на ЈКП Тетово за доградба и на претоварната станица што се изгради од страна на ЈКП Тетово, која е при крај, што ќе биде еден важен проект за општата чистота во општина Тетово, каде ќе со тој проект ќе заврши и проблемот со депонирање на отпадот, како претоварна станица, што ќе со тоа ќе можеме да рачунаме дека ќе имаме почист град. Советничката група на ВМРО-ДПМНЕ за време на седницата реагираше до каде е изградбата на капелата кај православните гробишта во Тетово и кога граѓаните ќе го надминат проблемот со водоснабдувањето. На ова градоначалничката Теута Арифи изјави дека пречистителната станица е во завршна фаза. Деновиве се очекува вклучување на електрична енергија, пошто ќе се тестира и новиот водоснабдителен систем ќе се стави во функција. Додека пак на прашањето за изградбата на капелата, Арифи истакна дека до септември треба активностите да бидат завршени.